Мора да се направи. Погласно! Се надевам дека сите ние со ваша помош ќе придонесеме оваа раса и понатаму да остане на својата популарност. На сите посетители посакувам добра забава, а на излагачите голем успех и нека победи најдобриот. Ова државно првенство за шатланици го прогласувам за отворено. Се молат, значи, сите излагачи да ги напуштат ринговите кои веќе имаат влезено со своите кучиња и по каталошки броеви да се припремат за да влезат во ринговите. Значи, кучињата во класите од 3 до 6 и 9 месеци веќе може да се спремат за оценување, додека за останатите класи на кучиња ќе има мерење. Значи, ќе се врши мерење за секое куче, ќе се врши мерење на класите над 9 месеци. Затоа ги замолуваме излагачите кои имаат кучиња од 3 до 6 месеци, бидејќи не се подложни на мерења, да се припремат по каталошки броеви, ќе бидат повикани и да влезат во ринговите за оценување. Иже, не, овој како ќе се движи сега, како балерина иде. Да, ја исчитам, значи, значи, Беше интересна работа, кога ги гледаш, луѓето, секоја паца како си има свој карактер. Сите се ствари многу различни. Големиве што ги берат, гледаш. Овој да не се дава, да не може. Ајде. Ај, ај, мери. Чекај, чекај, чекај. Кој е сега? Тројка? Тоа е петка. А? Петка. О, извини. Колку кажи? Абе, не ја држи. Абе, ја затоа не се значи. И тој здраво држи. Треба да кажам нешто кое треба да Како се забира. Нема проблеми, бе, јако. Ајде, следи го, држи поле. Ајде, Раде, Раде, ајде, трчи малку. Па не гледа никој, што да трчи? Не, не ме цели. Планира се едно. Иди се. Се. Број 6. Или ќе идат дески на паш. Еве, ќе ги искоментирам сите кучиња. Мажак, колку беше? 10 месеци? 11 месеци, складен. Нешто за мој вкус не ми се свида опашо доле што го носи, сепак шотландинец треба карактер да покаже и да дигне опашка горе. Сега може од кучиња, не знам, од луѓе да е резервиран, не покажува да е уплашен, меѓутоа опашката доле ја држи. Замерка главна таа е кај овој пес. Мажак, број кој си ти? Мажак број 4, доста ситен, со слаба конституција. Нешто повеќе изразен стоп на главата. Иначе вака добро угловам, затоа што е ипак и помало куче. Добар мажак, многу лоша ринг дресура. Многу лоша ринг дресура. Слабо ми се нешто движи сега во ринг. Меѓутоа, еден можеби од фаворитите за прво место. Мажак, на кучиња. Мажак колку стар? 9 месеци. Мажак 9 месеци, доста силен. Вика бело чисто наоѓано. Висок. Челото би требало да му биде пошироко према муцката што ја има. Има тесно сега, тоа е мажак. И сигурно тој тек во 3 години ќе се рашири, ќе изгледа како што треба. Маската не му е темна, што не му е мана. Некои бараат кај шотландците да биде темна маска, што е погрешно. Многу силен мажак, добро углован, најдобар во телото, најсилен. Негова замерка е што има тесно чело за мене и она коврџава длака одозгора на грбната линија. Ќе направиме уште еден круг, па ќе прогласиме. Ајде, бе, му уште еден. Каталошки број 9, прво место. Каталошки број 6, второ место. Каталошки број 5, трето место и каталошки број 4, четврто место. Чекај, чекај, чекај да поставиме и пехар. Останете за на крај. Чекајте за на крај за шампиони. За најубав мажак. Чекајте. Поголем впечаток, како убава кучка, жал, со свој, овај сопственикот не ја спремил за на изложба. Ваква кучка или мис на некоја држава не можеме да избираме со пушави коси или со, значи, ова кучка ќе биде денес. Само затоа што оваа кучка да не се да се дотера како што треба. Значи, каталошки број 32, прво место, каталошки број 56, второ место. Тоа беше изборот во класата на женки од 18 до 24 месеци. Овој не лае, овој не. Ќе не пушта. Нишка. Ако не лае, знае да писка. Не, не. Уште малце нека се Гоби! Гоби, ајде! Класа над 24 жени. Ринг број 2 се избира првак во класата над 24 месеци. Повторувам, во рингот број 2 се избира првак жена во класа над 24 месеци. Јас не би менувал ништо. Најдобро беа по реден број 33, 34 и 36. Прво место, второ место, број 33. Второ место, број 34 и трето место, број 35. Трето место 36. Каталошки број 36. Првиот важек доста силен, снажен, компактен, добро поврзан. Вториот важек средно силна конституција има. Најубава глава од сите, покрај овие два примероци, со најубава глава. Меѓутоа, грбната линија му е легната. Тоа не ми се допаѓа кај него, што и е подолг во слабинскиот дел. И на кучето му фали маса. Он ти е третиот примерок, средно силна глава, по тип на измеѓу на мажек и на женка. Уште е млад, ама глава му фали за тоа тело. Има девијација на опашот. Девијација, чути. На страна кога се движи и нешто има проблеми, изгледа со задните нозе. Дали има нешто? За денеска вака, прво, второ, трето место. Значи, првак во класата 18 до 24 месеци, не, 12. И каталошки број 54, трето место. Сега се защити. Чекај, чекај, чекај. Чекај. Не, нека да стисне. Абу! Абу! Ајде, Абу! Во рингот број 1 ќе се избере првак во класа од 18 до 24 месеци, мажјаци. Значи, повторуваме, во рингот број 1 избираме првак мажјак во класата од 18 до 24 месеци. Гави. Ај, овие викни каталошки број 50, 50, 50. Првиот мажјак, нема, не знам кој е, каталошки број 55, мислам дека е. Многу силен мажјак. Многу силен мажјак со доста изразен стоп на челото. Муцката му е доста месната. Носникот може да е издолжен и огорен надоле. Многу силен, многу снажен во тело. Опашот му е на крај на толеранција во должина. Имаме ваму мажјак, многу силен, многу младен, компактен. Колку месеци има? 20. Мажјак 20 месеци. Најсладен, најтипичен за мене, меѓутоа доста нежен. Мислам меѓу нив двајцата кој да биде. Ајде направите некој да ги видиме. Ајде, ајде. Значи, трето место има он, бираме за прво. Ајде, округ. Денеска прво место ќе му дадам на него. Има поиздолжен формат. Посилен мажјак. Ако е, Како ги гледате? Како ги гледате? Најтипичен за мене. Немате врска вие. Ако имате врска вие со тоа, тоа би... Каталошки број. Каталошки број. Кој победи? Каталошки број 14, прво место, каталошки број 12, на судијата. Не се љути. Не, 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 слободно, што сакаш? Не се љути. Другата, другата, бе. Другата. Не, не, слободно, ич не се плаши. Во моментов во рингот број 2 се бира, значи, првак од кучиња кои имаат македонски условен родовник и кои денес добија условен родовник. Значи, имаме кучиња кои се борат Са? Сега идеме вака во А имаат македонски условен родовник. Зашто не му веруваат, бе, добар судија. Ништо не му веруваат. А? Го видов, добро, да, да. Големо. Пране, колку е висок? Колку е висок? 95, викаш. 95. Чекај малце, Коста. Најдобар е. Пушти горе, пушти горе. Ајмо. Уса, dođi. Види се, радио ова кинолог сака. Мажек стар 2 години. Задоволен е. И за сите куќи. Дијагонално, се врати. Постави го, постави го. Учоци имаш? Има македонски условен родовник. Значи, македонски условен родовник ќе бидат оценети наместо во ринг број 1, во ринг број 2. Значи, Јане! Треба да ги мериме овие. Идете по броеви. Да. Колку е висок? Колку е висок? Да, да. Ај, ќе одржам вака. Еден. Не, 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 не. Го истегнав при тоа. 34. Дај ми, дај ми, дај ми. 40. Колку? 30 само? Лако! Во рингот број 1 ќе се избере првак во класа над 24 месеци. Значи, во рингот број 1 ќе се бира првак во класа над 24 месеци мажјаци. Во тек е изборот за избор.